večerva i do onije koji abstinira od glasanja. I do onije koji se kolevaat za koga da glasa. I onije koji što eve zaradi nekoj nerealizirani nivni planovi, želbi, može bi nekoj ne se vrabotil, može bi nekoja druga maka ima, ili nekoj naši greški, не излегле да гласаат или не размислуваат да гласаат. Ке се обратам и до оние што размислуваат да гласаат за оние мали партии што се борат за еден или два пратеник и најчесто не добиваат ниту еден. Но оваа вечер ке се обратам и до гласачите на СДСМ и до членовите и симпатизерите на СДСМ. До нив ке кажам следното. Ова раководство на СДСМ, ова СДСМ сега, на овие избори, отиден из вода. Нема надеж, нема шанси. Дайте, помогнете сите вие, вклучувајќи ги луѓето што се за СДСМ. Помогнете заради вас, заради вашите деца, заради вашата иднина, заради решавање на ваши проблеми. Затоа што во оваа програма има проекти за сите луѓе, независно кој од која партија е, кој од која вера, етникум или во каква социјална положба е. ВМРО работи за сите. ВМРО сака да им помогне на сите. Затоа, сите да ги концентрираме гласовите сега во подршка на оваа програма и добивање на 62 места во парламентот. Ако до неделата не беше на секому јасно, не му беше, кој ќе победи, сега му е јасно. Ќе победи ВМРО ДПМН и коалицијата, ќе победи Ѓорги Иванов. Ако до неделата секому не му беше јасно, дека на вистина ВМРО ДПМН е на чекор до 62 пратеника. Сега веќе е сосема јасно. Дајте да се обединиме, да се собериме околу најквалитетната програма, која што е за сите граѓани, да освоиме 62 места во парламентот, да немаме усени кочници за реализација на овие 2046 проекти, да можеме успешно, навремено, без доснење и целосно да ги реализираме за сите граѓани на Македонија. За секој еден човек ќе се решат многу проблеми, ќе се направат многу дела, ќе се спроведат многу реформи за доброто на секој граѓанин и на Беровчани и на секаден из Македонија. Да славиме во недела на 27. Да славиме за една голема победа со над 500.000 гласови на Ѓорги Иванов и на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. И 62 пратеника. Да сте живи и здрави, да живее Берово. Да живее победничко Берово. Да живеат Беровчани. Да живее ВМРО ДПМН. И да живее Република Македонија.